Млади шахисти од Карпош ќе учествуваат на престојното Европско првенство во шах, кое ќе се одржи од 16 до 26 август во Прага. Инаку, тие се членови на шаховската школа на Карпош, која се организира заедно со клубот Гамбит Асеко. Бидејќи тие се ученици во нашите училишта и достојно ќе ја претстават не само општина Карпош, туку и цела Македонија, ние финансиски комплетно ќе застанеме зад нив. Мене ми е жал, рече градоначалникот Јакимовски, што не се најдоа повеќе средства и од другите општини за да се финансира целата шаховска репрезентација. Во една релаксирана атмосфера, младите шахисти ја почувствуваат топлината и се уверија дека Карпош дава поддршка на најмладите. Ја мислам дека е многу добра шанса да се покажат талентите што всушност ги имаме ние тука. Дека сакам да бидам прв. Ирена Чешмаџиевска од Основното училиште Лазо Трповски, Ива Манова од Основното училиште Војдан Чернодрински, Миле Костовски од Владо Тасевски, Калина Трајановска, бивш ученик во Основното училиште Лазо Трповски, како и Андреј Велјановски и Никола Николовски и двајцата од Основното училиште Стив Наумов. Овие шахисти, како што изјави нивниот тренер, интернационалниот мајстор Маријан Митков, се прваци на Македонија во своите категории и ќе имаат можност да си ги одмерат силите во 12-те категории на елитно првенство во Прага. Инаку, како што изјави Митков, пред заминувањето во Прага веќе еден месец се тренира со децата и се вршат континуирани тактички подготовки по 2 до 3 часа дневно.